Многу широки сте. Широки сте, да. Е, мене се гледа сите. Може, бе? Може. Почитувани, денес одаваме почит кон сите кои го изгубиле животот или биле повредени во сообраќајни незгоди. Овој ден не потсетува дека зад секоја бројка и статистика стои човечки живот и за секоја жртва или телесна повреда нашата заедница губи повеќе од индивидуалец. Заедницата губи од негов потенцијал, негово видно влијание во нашето општество. Нашата визија како општина е до 2030 година да постигнеме за 50% намалување на сообраќајните незгоди со последици. Затоа повикувам на координација и соработка за сите засегнати страни кои можат да придонесат за воспоставување функционален и одржлив систем за унапредување со безбедноста во сообраќајот. Но пред се, испраќам порака до сите учесници во сообраќајот. Почнете од себе си. Возете одговорно и безбедно, бидете одговорни учесници во сообраќајот. Ниту една дестинација не е поважна од човечкиот живот. Ние како општина ќе ги преземеме сите мерки за поголема безбедност во сообраќајот во нашата општина. Во таа насока и во оваа показна вежба која ја покажува подготвеноста на нашите служби да се справат со вакви незгоди кои според статистиката се и најчести несреќи кај нас во општина Делчево. Изразувам благодарност до Општинскиот совет за безбедност во сообраќајот, Министерство за внатрешни работи, Територијалната противпожарна единица Делчево,